55-годишната прилепчанка Славица Велјановска, пета година по ред, 8 март, денот на жената, ќе го помине осамена во беда и без основни услови за живот. Без никакви финансиски приливи, Славица преживува во својот скромен дом, каде се чувствува миризбата од прокиснатите ѕидови и студот кој продира низ прозорите и прагот од распаднатата врата. Пред неколку месеци на Славица ја дијагностицирана депресија, пропратена со несоница, за што е потребно да пие лекарства кои не е во можност да ги набави. Велјановска за Еден Он и Макфакс ја раскажа нејзината потресна приказна од детството, за која смета дека е причина за депресијата која ја прати веќе подолг период. Сликите и немилите случувања од нејзината младост, вели, не се забораваат. Нејзините родители, кои сега се починати, имале голем проблем со алкохолот. Пред 12 години, по жестока расправија, таткото на Славица со сатар го убил нејзиниот брат-близнак Славчо Талески. Со спиењето имам проблеми. Ако не се напијам Хелекс, не можам воопшто да спијам и се нервирам и плачам. Само на плачење ме тера, на неубави мисли. Многу тешко. Како сум поминала во животот, детството, се тие слики назад ми се враќаат. Зошто вака јас да бидам? А јас многу бев бистра и во учење, многу учев, добро, Јовановски овде Прилеп учев, ама немав совесни родители. Татко ми, мајка ми млада почина на 45. Многу ја тепаше. Нас не бркаше надвор, по снег на улици. Уште од мали сме мачени ние. Славица во својот скромен дом живее без струја, вода, шпорет и останати неопходни апарати за домаќинство. Тоалетот е во катастрофална состојба, нема болјер ниту пак функционална вц школка. Освен луѓето кои работат во фурната која е во близина на нејзиниот дом, на Славица никој досега не ѝ понудил никаква помош. Стара и изнемоштена, секој ден се симнува во центарот на Прилеп, каде проси од граѓаните за кои вели дека се запознаени со нејзиниот начин на живот, но не се во можност да помогнат. Својот случај, 55-годишната прилепчанка неколку пати го пријавувала кај градоначалникот во општината, но оттаму не добила никаква помош, а ниту пак образложение зошто локалната власт и социјалните служби не сакаат да излезат во пресрет. Три пати сум појдена, како три пати, повеќе пати кај Илија Јовановски сум појдена, овие што се претпоставени машко и женско има во општина овде. Ќе ве повика, ќе ве повика, таа цела зима помина, сѐ уште ме нема викнато. И број телефон му дадов, и адреса, и сѐ, и сѐ уште ме нема викнато. Не сте на ред, дојдете, бре, дојдете, луѓе, видете како живеам. Градоначалникот на Прилеп, Илија Јовановски, за Еден Он и Макфакс вели дека за Славица Велјановска дознал од социјалните мрежи и дека таа никогаш не била во општината. Спротивно на она што го вели Велјановска, градоначалникот Јовановски тврди дека испратил екипа од социјалната служба да ја посетат и да ѝ помогнат на оваа социјално загрозена жена. Значи, јас ова го видов од социјалните случаеви, социјалните мрежи, пардон, ја видов нејзината реакција, нема дојдено кај мене, сигурно, немаме разговарано за нејзиниот случај, ама пошто видов на она што се случило на социјалната мрежа, мислам дека социјалните мрежи, одма го повикав директорот на Центарот за социјална работа, мислам дека лично тој или испрати екипа, појдоа, беше посетена оваа граѓанка и добивме информација дека таа пред известно време била во старски дом живеела, се откажала по за незе, за нас нејасни причини, а за незе прифатливи сигурно причини, се откажала од живеењето во Домот за стари лица во Прилеп. Велјановска не прима социјална помош. До пред неколку години редовно земала пензија од починатиот сопруг од Германија во вредност од 170 евра, но пред одреден период била измамена од страна на помлад брачен пар. Тие ја советувале да земе кредит и со тие пари да се грижат за неа. Славица го подигнала кредитот и парите ги дала на брачниот пар, кои подоцна ја избркале од дома, а парите ги задржале за себе. Измамата е пријавена во полиција, вели Велјановска, но најверојатно случајот е заглавен некаде во безизлезните судски лавиринти. Таа искрено се надева дека парите ќе ѝ бидат вратени, но засега нема никаква пресуда во нејзина корист.